Се реконструира детското игралиште во Штипската населба Леваци. Станува збор за игралиште кое со деценије се користи од младите генерации во овој дел на градот, но кое од изградбата се реновира за прв пат. Веќе работиме и на асфалтирање на две нови игралишта за спортување на граѓаните од овој дел, но и од целиот дел на градот. Предходно јавното предпријатие Стипион овде изврши ископ на материјалот, тампонирање на овој простор и постување на неколку бетонски ѕидови. Сега веќе се асфалтира и во наредниот период ќе продолжиме со изработка на уште неколку бетонски елементи, ѕидови, со што ќе привршиме реконструкцијата на ова игралиште. Се работи за 480 метри квадратни нова асфалтна површина на овие два терени. Дел од средствата, инвестиција на Општина Штип, а дел се од граѓани кои што живеат овде. Целото игралиште ќе чини некаде околу 2 милиона и 500 илјади денари. Еден терен ќе биде предвиден за мал фудбал и за кошарка, а другиот за одбојка.